Моето име е Јосиф и секој од вас кој што сака да направиме интеракција, да му одговорам на неговите прашања и да најдеме нормално решение на дилемата или митот со кој што се соочува во темите кои што најмногу можеби се поврзани со здрав и активен начин на живот, може да го направите тоа користејќи ги бројвите на телевизија Телма, користејќи ги моите лични профили, да ми пишете во порака Коуч Јосиф, може да ме најдете или на Facebook или на Instagram, или па можеби да го искористите хаштагот #AskJosif. Ивана Филип 2009 и прашува колку се поврзани намалувањето на обем и намалувањето на килограми. Ивана, и поврзани се и не се поврзани, затоа што минатата недела баш зборував и за терминологијата индекс на телесна маса, кој што го праша Ангелче, и генерално ти можеш да намалуваш обем, но тоа не значи дека по автоматизам би намалувала и килажа. Затоа што генерално тоа што на луѓето им смета никогаш не е вагата, туку е огледалото и конфекцијскиот број. И затоа оптеретувањето, прва работа со килажата е нешто што по мене нема никаква смисла. Иако знам дека е огромна болка кај многу од вас, но не би требало воопшто да се оптеретувате и килажата треба да ви биде последното нешто за кое што треба да се секирате. Најмногу треба да ве загрижува вашето чувство, ниво на енергија и здравје, на второ место како изгледате и обемите, а на трето место да биде килограмите. Обемите се директно поврзани со вашиот состав на килограми. Затоа може би ти и ќе покачуваш килажа на вага и бројката на вага ќе оди нагоре, но ти и понатаму ќе изгледаш добро и може би уште подобро, доколку составот на тие килограми е во добар баланс. А тоа значи мускулната маса ја покачуваш со добра исхрана и со вежбање, додека мастите и салото по автоматизам би требало да си заминуваат. Затоа има поврзаност помеѓу килограмите и обемите, но и некогаш и нема поврзаност. Не можеме црно-бело да ги ставиме како право пропорционални вредности.